Соочитањето часови со литургија на претходно осветени дарови во православните храмови започнаа великденските празнувања. Во Кочанскиот храм Свети Великомачени Ѓорги на Велики четврток утрово се одржа вечерна со Света Василева литургија, по која се изврши општ маслосвет, а вечерта во 18 часот читање на 12 страсни евангелија и изнесување на свето распетие. На Велики петок, царски часови, вечерно богослужение и изнесување на Света Плаштаница и во 18 часот оплакување на гробот Христов со пеење на статиите. Велика сабота, вечерна со Света Василева литургија, 23 часот и 30 минути полуноќница. Свештениците од Кочанскиот храм информираат дека и годинава, како и лани, во храмот посветен на Светиот Великомаченик Ѓорги во Кочани на Воскресение Христово Великден, директно од Ерусалим, ќе биде донесен благодатниот оган. На самиот ден Великден, недела, објавување на Воскресението Христово, Пасхална утрена и Света Златоустова литургија. Во 8 часот Света литургија и читање на Свето Евангелие на различни јазици. На вториот ден Великден во 7 часот утрена со Света архиерејска Златоустова литургија на која ќе чиноначалствува неговото високо преосвештенство митрополит Брегалнички господин Иларион. 16 часот празнично вечерно богослужение. На третиот ден Великден во 7 часот утрена со Света архиерејска Златоустова литургија, а во 16 часот празнично вечерно богослужение. Свештениците зборуваат за значењето на Великден и деновите пред најголемиот христијански празник. Откако, нели, настанало затемнувањето од 6 до 9 часот, тоа 12 часот на пладне до 3 часот исто така на пладне. Христос пред да го предава својот дух, кажува се се сврши, нели го предава својот дух и тогаш настанува еден земјотрес. Војниците се со цел за побрзо да завршат со своите животи оние кои што се распнати заедно со Христос, бидејќи бил празник и сакале да ги, нели, да ги закопаат телата се со цел да не прават поголеми проблеми, им ги прекршуваат колената се, тоа бил денивни метод, значи целата тежина паѓала на шијата и за неколку минути тие се загушувале, но веќе бидејќи виделе дека Христос бил мртов, него го само прободеле помеѓу ребрата, со што се исполнило пророштвото дека коска негова нема да биде скршена и како што е посведочено од неговите ребра потекло крв и вода. Арцовски додава дека во однос на причестувањето може да пристапи само оној кој што постол во текот на постите, согласно благословиното, иако е исповедан пред духовен отец.